Од утре, 5 април, започнуваат активностите за одбележување на 8 април, Светскиот ден на Ромите. Во Центарот за култура Бели Мугри, со почеток од 18 часот, ќе се одржи свечена програма, а одбележувањето продолжува во понеделник со настана отворено во градскиот парк. 8 април е денот на Ромите, со тоа што ние веќе почнуваме порано со нашите активности. Ќе почнеме од утре, на 5 април, во фоајето 2 од киното имаме активноста Свечена академија, во која што ќе се зборува за историјата на ромскиот народ и како тие се доселиле, нели, до Македонија, потоа нивната сегашност и иднина. Значи, ќе имаме трибина на која што ќе се зборува на оваа тематика. Исто така, во понеделник во паркот е предвидено да се направи еден саем на традиционални јадења и занаети, кои што се важни за ромската култура и нивното, со тоа ние ќе ја представиме ромската култура во нашето поднебје, кое што, нели, овде живееме и сакаме сите заеднички да представиме нашиот начин на живот и да се сплотиме заеднички како што живееме, да продолжиме со тој начин на живот. Исто така, во паркот, со почеток од 10 часот, ќе имаме и програма, музичка програма, која што ќе почнеме прво со хорот на гимназијата, потоа ќе имаме обраќање на градоначалникот, после тоа имаме точки од основните училишта Малина Поп Иванова и Раде Кратовче. Исто така ќе настапи фолклорниот ансамбл. Потоа имаме оркестар Стар Бенд, ќе настапуваат и програмата, музичката програма ја затвараме со мајсторот Неат Велиов. Организаторите од невладината организација Светла иднина овој настан традиционално го одбележуваат со неколку активности кои се спроведуваат со поддршка на локалната самоуправа на општина Кочани.